Влен вика, по разгледување на амандманите од коалицијата Влен, владата го повлече законот за средно образование, уште еднаш да се докаже дека клучен фактор кој ги гарантира албанските интереси е Влен. Државната интонација нема да се прави во училишта во државата. Мац, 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 мац. Коми ти бе. Закон поднесе владата на Христијан Мицковски, поднесе предлог закон у собрание да се гласа во секое училиште средно да биде задолжително интонирањето на македонската химна. И владата на Христијан Мицковски го повлече законот. Абе, вие му слугувате на Изет Меджити или му слугувате на Касами? Влада Касами. Предводена од Влен, во кој што ВМРО-ДПМНЕ е помалиот коалиционен партнер. Тоа беше дефиницијата за ДУИ и СДСМ. Помалиот коалиционен партнер во коалицијата вреди ВМРО-ДПМНЕ. ВМРО-ДПМНЕ. Браво. Не смеете ни да му пуштите кривична пријава на Изет Меджити за тие дивоградбите у Чаир. Многу јако. Леле, какви патриоти. Битно беа на комитска вечер у Лешак. Види, ова е сериозен пораз на политиките на ВМРО-ДПМНЕ, пошто главна премиса на нивното доаѓање на власт беше ќе ставиме крај на тиранијата на малцинството врз мнозинството. Сега, ако знаеш дека не можеш да го донесеш законот, па што го пушташ? Да ве потсетам, комити, вие ги поддржавте Влен и ДУИ во блокирањето на законот за бранители. И сега и законов за интонирање на химната во средните училишта, државната химна, го поднесувате и го повлекувате.